Се врши завршниот слој, асфалтирање на уличките на дел од улицата Дамегруев, пошто ќе продолжиме со асфалтирање на улицата Ливашница, како и сите останати улички и во Барбаревско мало и мало и во останатиот дел на селото Пробиште. Тоа е еден проект кој што опфаќа асфалтирање на повеќе помали улички во вкупна должина од 1700 метри. Вредноста за овој проект заедно со поплочувањето на неколку улици со бекатон во Барбаревско мало ќе чини околу 6 милиони денари, пошто ќе продолжат градежните активности и на асфалтирање на улиците во населбата Калниште, како и сите оние улички кои што веќе се отпочнати со земјени работи во Злетово. Исто така, Општина Пробиште во наредниот период ќе го зголеми интензитетот на изградба на улицата Славко Баев, каде што веќе е завршена поставување на нов канализационен крак, како и отпочнување на градежните активности на улицата Гоце Делчев, со што ќе го заокружиме и целиот овој проект, кој што значи асфалтирање на скоро сите неасфалтирани улици во Пробиште.